Драги браќа и сестри, да навлеземе подлабоко во таинството на молитвата, да не рецитираме само молитвени образци, туку да биде израз на длабок однос и разговор на внатрешноста со Бога. Ако не знаеме како да молиме, да учиме од оние кои веќе молат, но и да се обидеме да им помогнеме на оние кои ја немаат искусено убавината на молитвата, да ги научиме како да молат, за да можат да доживеат лична средба со воскреснатиот Исус. Нашиот Господ ги учи своите ученици како да молат. Ве повикувам сите вас во оваа година на молитва да се обидеме барем едно лице да научиме да моли. Потсетувам и на обврската на родителите да ги научат своите деца да молат. Да ги молиме Господ, како и учениците, така и нас да не научи како да се молиме, за да можеме да ја искусиме Божјата љубов во Исус Христос преку силата на Светиот Дух. Нека ги отвори нашите срца за преобразувачка Божја благодат, за да можеме секојдневно да ја чувствуваме Божјата присутност во нашите животи. Ве посакувам благословени моменти на молитвено заедништво со Господа Бога.